да кажам, честа моја е преголема, затоа што, еве, денеска сме кај нашата преубава, драга претседателка Гордана Силјановска-Давкова. И навистина оваа признание за квалитет на Елена Лука Груп, како една компанија, не само во одличен дел во развојот во бизнисот, туку и како општествено одговорна компанија, влеговме во компаниите кои што, еве, го заслужиле ова признание и сметам дека одлично ја завршуваме оваа 2024 година како резултат и како една верификација на сето она што го работевме низ годините, како групација, меѓутоа и, ете, последната година посебно, затоа што, морам да кажам, не е ова прво признание, меѓутоа, навистина сериозно, моќно и со една голема вредност за нас како компанија и една огромна одговорност за да продолжиме понатаму со уште поголемо темпо на работење, уште повеќе иновации, уште повеќе квалитет во реализација на нашите проекти, уште повеќе нови проекти во делот на модата, во делот на градежништвото, во делот на медиумите, во делот на сето она што Елена Лука го работи, така да, што да кажам, една одлична мотивација од страна на нашата претседателка заедно со Сојузот на стопански комори на Македонија. Па добро, Елена Лука сме кажале дека си има одредени принципи на функционирање, освен оние основни принципи кои што ги имаме како одлична организација, истражување на нови проекти, истражување на пазарот во државата, принципи на транспарентност во работењето, принципи кои што негуваат родова еднаквост во редовите на тимот на Елена Лука, застапеност жени во начелни позиции, инклузивна заедница и сето она што го работиме. Од друга страна, нормално и општествено одговорна компанија која што пак се движи во правци на развивање на принципи кои што се грижат за заедницата. И како што сите знаат, нашиот принцип на работење и нашето мото е: не е битно колку профити ќе донесе Елена Лука групација во своето работење, многу побитно е сето она да го подели со заедницата, да направи едно квалитетно живеење, да го подобри животот на нашите блиски и на сите наши сограѓани и сите во оваа држава. И само тоа гарантира успех во континуитет и уште поголеми резултати. Претстојната 2025 не е старт на нови проекти, туку ете е нешто што во континуитет тече како бизнис план, кој што го работиме. Во делот на модата течат новите колекции. Од јануари почнуваме со нов проект, еве, ќе го најавам официјално. Тоа е создавање на презентации на месечно ниво. Ќе дадеме детали во тој дел и најавување на Елена Лука клубот, тој постои веќе десетина години. Меѓутоа, начин на презентација на модата кој што работиме со една нова линија, која што веќе ја почнавме, свечена линија за дами. За тоа, кажав, подетално ќе разговараме во друга прилика, а во делот на градежништвото нормално работиме нови проекти. Добро познат нашиот новонајавен комплекс Футура, кој што се наоѓа на Борис Трајковски, еден сериозен објект, капитален комплекс од 47.000 метри квадратни, кој што еве во фаза на втора ламела на изведба и продолжуваме понатаму со изведбата. Сум презадоволна затоа што проектот е прифатен од страна на сите наши и купувачи и сите следбеници на работата на Елена Лука Хом, со своите солидни апартмани на домување и со една одлична функција, нова архитектура, како секогаш иновативна. Значи, тоа се посебни објекти со една посебна харизма, исто како што функционира и делот на модата. Така да мислам дека одличен овој проект ќе остави навистина маркантен израз свој на пазарот во државата и уште едно ново архитектонско дело и по функција и по естетика и по практичност во однос на локацијата на објектот, меѓутоа и како проект кој што се занимава за задоволување на инфраструктурното живеење на станарите наши во околината, каде што има доста маркети и сѐ она што е потребно, школи за децата, околина, екодобра околина, обезбедување на сите можности, пристапни патишта и сето тоа што е потребно за едно одлично домување. Така да продолжуваме понатаму, работиме уште некои други објекти нормално, меѓутоа овој го најавувам како покапитален проект и одиме понатаму во 2025 година со Господ напред и мислам дека ќе имаме и понатаму резултати. Кој работи, природно е да следува и успехот на полесен или на потежок начин, меѓутоа пазарот ќе ве забележи и нормално вакви награди се неминовни на крај. Ви благодарам што ја следите работата на Елена Лука и ви посакувам среќни празници, нова 2025 нека ви биде уште поуспешна и со Бог напред одиме во уште поголеми успеси и убавини. Поздрав!